Давам поддршка за лидерот кој безрезервно работи за државата, поддршка за граѓаните на Македонија кои ќе спроведат фер и демократски избори. Со овие зборови унгарскиот премиер Виктор Орбан ја започна средбата со Груевски во Охрид. Освен поддршката за сестринската партија и желба за нивна победа на локалните избори, Орбан побара Груевски од опозиција да најде начини да се избори со заканата од доселување на мигранти. Клучно прашање за безбедноста на Европа, затварањето на западно-балканскиот мигрантски правец, и тука Македонија има клучна улога и затоа Македонија е прифатила да изврши затварање на тој правец и да задржи овај премин. И затоа го замолив господинот Груевски да и понатаму направи сѐ што може, да Македонија стори сѐ што е можно да ја спречи таа преселба на народите и повеќе десетини милиони луѓе во насока на Европа. На средбата Груевски пред Орбан, но и поранешниот словенечки премиер Јанес Јанша се пожали и за лошата предизборна кампања, притисоците од власта врз дел од неговите кандидати за градоначалници, како и за притисоците, како што рече, врз медиумите, судовите и судиите. Постојат уште многу причини заради кои што граѓаните ја видоа огромната разлика помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ и видоа дека навистина, кога станува збор за ВМРО, секогаш станува збор за партија која што секогаш е посветена на многу работа и секогаш е посветена на националните интереси и државните интереси на Република Македонија. И оттука дојде нашиот слоган: „Секогаш работа, секогаш Македонија.“ Поддршка за победа на претстојните избори упати и Јанша, кој рече дека и покрај селективната правда за која информирал Груевски, е убеден дека граѓаните ќе ја препознаат подобрата страна на нештата. Бев многу пријатно изненаден, честитки за сѐ постигнато. И знам дека напредокот не бил постигнат од некои големи средства од надвор и кохезиски средства до кои уште немате права, затоа знам дека ова е последица на добро владање и добри внатрешни резултати. Орбан и Јанша потенцираа и дека изборите ќе бидат тест за земјава која претендира да стане членка на Европската Унија и НАТО. И двајцата посочија дека без разлика на текот на нештата, земјите кои ги претставуваат секогаш ќе бидат поддршка за влез на Македонија во европското семејство. На средбата присуствуваа и кандидатите за градоначалници на ВМРО-ДПМНЕ, кои вечерва го продолжуваат предизборниот караван во Вевчани и Струга.